назад во студиото, како што најавив, моја следна тема е случувањето со Бугарија. На Zoom платформата треба да ја имам Сонја Стојадиновиќ, политиколог и познавач на состојбите со експертиза меѓународна политика. Сонја, добро утро, благодарам што ја прифати поканата да бидеш дел од утрински брифинг. Неодамна напиша една колумна која се однесува на македонците кои извадиле бугарски пасоши и зошто не е проблемот во нив, туку во политичарите кои ги гласали, во политичарите кои ја водат земјата. Па прашањето ми е дали се бугарските пасоши камен на сопнување или доколку и не беше и тоа проблем, повторно ќе имаше причина за да се создаде спор со Македонија. Добро утро, Кристина. Благодарам на поканата. Поздрави од Сончев Загреб. Причината зашто ја напишав таа колумна минатата недела беше дека македонските граѓани со бугарски пасоши немаше да бидат причина сопнување, затоа што тоа постои што одамна. Поточно почна да луѓето да аплицираат во периодот кога Бугарија стана членка на Европската унија и ако тоа требаше да биде камен на сопнување, тогаш требаше тоа да почне да биде проблем уште пред 10 години. Тие луѓе екзистираа уште пред тој феномен на масовно аплицирање екзистираше уште пред да почне овој проблем со Бугарија од ланската година и мислам дека самиот проблем сега е поттик на ситуацијата, тоа е вниманието на јавноста на бројката и состојбата на фактот дека луѓето масовно аплицираат за тие пасоши. За мене намерата беше дека гневот на јавноста се на погрешна страна се насочува, затоа што со самата бројка на колку македонски граѓани со бугарски пасоши се регистрирале да гласаат на парламентарните избори во Бугарија кои надоаѓаат за некоја недела две и споредбата со бројката која отприлика ја имаме некоја официјална бројка од над 70.000 македонски граѓани со бугарски пасоши покажува дека македонците немаат интерес да гласаат на тие избори ниту да учествуваат во политиката во креирањето на политиката во Бугарија. Значи имаме ние неколку 350 регистрирани македонци да гласаат нас против над 70.000 тие што се со двојни државјанства. И декапизмата фактички и гневот не треба да се насочи кон тие луѓе, затоа што, како што ви напоменав дискрепантните бројки, разлика во бројките, дека тие луѓе ги имаат земено исклучиво поради екзистенцијални причини и поради самото олеснување на работи за студирање во Европската унија кој го добивате со имањето на таков пасош, без разлика дали тоа е бугарски, чешки, хрватски и така натаму, вие стварно на вистина имате големи олеснувања за учество на пазарот на работа и за студирање во европските земји. Да поразговараме малку повеќе за Европската унија, токму ова беше тема и во Европскиот парламент, неколку резолуции поднесени, но не беше усвоена она во корист на нашата држава, а во исто време од истата таа парламентарна говорница, бугарските представници на вистина покажа, дури еве ќе кажам и говор на омраза кон нас. Како ја толкувате европската реакција на овие случувања и европската реакција на она што го прави и бара сега Бугарија? За мене тоа е лицемерно однесување, бидејќи едно чувство на и однесување на комплетна индиферентност за ирационалните проблеми кои ги создаваат земите членки кон земите нечленки на Европската унија, тоа е кандидатките. Ја покажува лицемерието на Европската унија која ви вика вие решите си ги билатералните проблеми помеѓу себе пред да влезете во Европска унија, а но не сте на исто ниво за дискутирање, тој договор и решавање на тие проблеми со земите членки кои вас ги составаат тие проблеми. Тој случај го имавме и со ирационалниот проблем со Грција, сега го имаме и ирационалниот, уште по-ирационален и по-нереален проблем со Бугарија. И лицемерно и безобразно е, дури безобразно за мене, тој начин, тој однесување на Брисел кон земите од Балкан, што ги става на нееднакво ниво со земите членки кои им создаваат проблеми, на крај ми викаат
решите си го проблемот. Значи, вие сте малтретирани, вие сте булирани од страна на членките, а од другата страна на големиот ви вика, решите си го проблемот, мене тоа не ми интересира. И од како ќе го решите, повторно не е решен, бидејќи ние со Бугарија подпишавме договор за добрососедство, уште пред да го подпишеме преспанскиот договор. Токму тоа требаше да биде и решението на проблемот, но тој не е решен. И во услови во кои Бугарија го попрекршува тој договор, повторно одлуките кои ги носи Европската унија не се во корист на македонската страна. Да, не се во корист на македонската страна, бидејќи тие на некој начин, поради принципот на консензус, не сакаат да се мешаат во внатрешните работи на државите, иако тие внатрешни работи на државите се прелеваат регионално и негативно влијаат на процесот на проширување. Значи, внатрешниот проблем на Грција со нас беше проблем кој се создаде после осамостојувањето на Македонија. Таков проблем Грција немаше со Југославија, то поточно немаше со Македонија, додека беше во рамки на Југославија. Значи, тој проблем се прелеа прекогранично, фактички дори не ни постоеше тој проблем, туку се прелеа и се створи прекогранично и регионално од самостојувањето на Македонија, кога веќе Македонија не беше во таа позиција во членка, дел од држава со која Грција немаше интерес да влезе во конфликт, било каков. И сега истата ситуација и со Бугарија, затоа тука однесувањето на Брисел е безобразно, бидејќи индиферентно, бидејќи дозволува внатрешните проблеми на државите директно да влијаат на процесот на проширување. И подоцна ние добиваме еден регион, Балканскиот регион, добиваме кој полека-полека станува извор на кризи и цело време ќе биде третиран од страна на Европската унија како малото палаво дете кое треба да се воспитува. Да, од друга страна на Европската унија и се случи и Брекзит, така што вака репутацијски во последниот период, барем во последниве две години, може би и не е на добар пат. Што очекувате, каква реакција очекувате во однос на јавното мислење кај нас и поддршката за Европската унија со оглед на тоа дека ние како држава направивме многу големи чекори и имавме, ќе кажам, реални очекувања кои Европската унија не успеа да ги испорача. Можно е, но не драстично, но можно е намалување на поддршката за кон евроинтегративниот процес на Македонија. Но од друга страна мислам дека ние треба да нашето критичко мислење на јавноста и притисокот на јавноста да се насочи кон сите владеачки структури. Затоа што вината за оваа ситуација и на почетокот на нашиот разговор за бугарските пасоши, јас не ја гледам толку многу, т.е. ја гледам паралелно и во еден триаголник на вината која е помеѓу Брисел, Софија и Скопје, најмногу дури и во Брисел, но голема вина е во страната на сите политички партии во Македонија, затоа што ова не е од вчера. Европската унија не е толков проблем. Брексит во поглед на нас, затоа што тие беа индиферентни пред случувањето за Брексит, значи последните 10 години и повеќе се полуиндиферентни кон нас. Зборувам за проблемите кои имавме билатерални и туркањето на тоа решете си го проблемот со тој кој ве малтретира. И мислам дека треба притисокот да се насочи кон сите политички партии од осамостојувањето на Македонија до сега, бидејќи вината ја гледам там. Можеме да направиме ретроспектива на последните 15 години од кандидатското членство, статусот кандидат кој го добивме 2005 година наому, што е променето, колку сме напреднале, но колку и вистина сме напреднале, не само декларативно на хартија, туку на вистина сме напреднале, за да можеме да кажеме да, имавме реални очекувања, но не е вината толку кај нас, колку што е во Европската унија. Затоа што и ние имаме голема вина за ситуацијата каде што се наоѓаме. Имаме голема вина, тоа е неспорен факт, но исто така во последниот период барем беа направени некои чекори, па бидејќи велите проблемите не се решаваа навреме, нели токму договорот за добрососедство со Бугарија требаше да биде едно од решенијата. Зошто и се дозволува на Бугарија да го крши билатералниот договор и практично од решението да направи нов проблем? Мораме да земеме предвид еден друг момент дека
Праксата на Европската унија на невнатрешно мешање на проблемите на државите чрез членки има големо влијание. Ако Европската унија имаше интерес да се реши проблемот во меѓу Македонија и Грција, кој исто така пак ќе кажеме беше нерационален и непостоечки, ќе извршеше притисок. Тоа е принципот на функционирањето во на немешање, но и на некој тип на молчеливо потврдување на тие проблеми, што се оставаат да се решат помеѓу нив. Тоест, зборувам во рамки на Европската унија. Тука треба да го земи предвид моментот дека Бугарија е во парламентарни избори, во кампања, и кога имате држава која не направила ништо за своите граѓани, која има масовна и корупција, и масовно иселување, и старење на населението, тоа, а таков пристап кон јавноста и во кампањата не е познат на нас, тогаш власта се врти кон кампања на национализам и на барање на жртвен јарец. Ние во моментов сме жртвениот јарец на Бугарија, поради нивните внатрешни проблеми, но и ние одамна бевме предупредени дека толков проблем за влегување во Европската унија нема да не биде Грција, но тогу ќе не биде Бугарија. Така што, пак ќе кажам, вината е и во Брисел поради дозволување и рационалните проблеми на државите и лечењето на своите националистички комплекси да ги префрлаат на ниво на Европската унија. Велите дека Бугарија во кампања, ние на почетокот може би сите помисливме дека ваквата риторика е токму делот. Кампањата, што исто така е неспорен факт, но загрижува моментот што двете страни внатре во Бугарија, двете политички партии, практично имаат сличен или ист став за македонското прашање. Дури ако падне оваа влада, очекувате дека ќе се промени било што со оглед на тоа што досегашните ставови не се нешто поинакви, може би се со поблак тон, но се на иста или слична линија? Јас пред некој ден читав една анализа баш кои политички партии учествуваат на изборите во Бугарија и кои се нивните позиции, влијание. Не очекувам некоја голема промена во риториката. Сепак во зависност ќе видиме кој ќе дојде на власт, дали Ракачанов од ВМРО ќе дојде или некоја коалиција во која тој ќе остане, или некоја друга коалиција која ќе влијае и ќе остане Бојко Борисов како премиер. Но треба да, мислам, жално е за нас дека многу земји од Источна Европа, посебно од Балкан, од некои политики ги менуваат под надворешен притисок. Овде, за променувањето на, не само на риториката на омраза, туку и самиот однос на Бугарија кон нас, тука треба улога да игра и Брисел, бидејќи се излегува надвор од рационалните рамки. Тоа им беше кажано многу отворено, за краток временски период, од кога тие го покренаат тој проблем. Никој, за разлика од проблемот со Грција, кој скоро никој не се осмели од Европската унија да им каже на Грците дека исто тие наметнуваат и рационален проблем. Така што, мислам, единствено, ако нешто се смени во смисъл некој да изврши притисок кон Грција, кон Бугарија, тогаш би можеле тие или да не да променат, но барем колку толку да ја ублажат риториката кон нас. И сосема за крај, како треба ние да реагираме, нашите политички чинители, како да се обидуваат да им појаснат и на граѓаните, но и на медиумите, дека треба да престанат да им даваат изговори на бугарите за да не нападјат, но и покрај, ке кажам, од кај нас благата реторика, не се случи тоа, не престануваат провокациите од бугарската страна. Како треба да се однесуваат македонските политичари, па еве ке кажам и македонската јавност, за да помогнат во процесот? Видете, атакот на Бугарија, вербалниот атак на Бугарија беше многу добро осмислен и беше на ниво, за жал, на проста улична провокација на која македонската јавност падна. Затоа што тоа имаме емотивни односи со Бугарија, кои ни датираат многу одамна. И Бугарија тоа многу добро го смисли и знаеше дека ние ќе изреагираме така и знаеше дека тоа... Таа реакција ќе ја оди во прилог да докаже дека ние сме тие кои шират говор на омраза, а всушност се тие кои шират говор на омраза. Знаете, кога тој што болира и тој што нападја, од кога ќе нападне и кога ќе добие соодветна реакција, почнува да плаче и да
да глуми жртва. Значи така се однесуваше и бугарската влада кон нас. И се уште се однесува, гледам со последниот проблем со книгите кои се задржани на граница под некој под изговор, мислам под објаснување од страна Македонија дека само изостасува еден царински документ, додека министерката Захариева направи буквално направи драма дека ние блокираме нешто значајно за нив. Помалку реакции, емотивни реакции во јавноста, тоа малку потешко е да се контролира, но очекувам позрели реакции од нашите политичари. Затоа што ние многу млако ги примивме тие провокации, многу млако и реагиравме на тие провокации, не ги извадивме нашите факти на страна на во јавност, не ги извадивме само во јавност, кај нас, туку и во европската јавност, дека Македонија нема, во Македонија не постои такво нешто, и дека сето тоа се бугарски провокации кои одат во нивен прилог. И мислам дека нас не треба нешто што со години ни недостасува, силна дипломатска офанзива за да се промени сликата на Македонија во светот. Нешто што ни е проблем од последните 20 години, а не само сега. Дипломатската офанзива не недостасува. Ние немаме амбасадори во клучните градови ни светот, кои ќе можат да ја водат таа политика на представување на вистинската слика на Македонија. Така и мене изрекавали луѓето се лутат кога ги третираат како што ве третираат тие вас, очигледно и државите се лутат во истиот случај. Сонја Стојадинови, ја благодарам многу што одвоивте време утринава од Загреб да се вклучите во утрински брифинг. Ви благодарам на поканата. Имајте убав ден.